Во пресрет на новогодишните празници, кога се зголемува употребата на разни пиротехнички средства, Тетовската полиција заедно со Црвениот крст на учениците им ги претставуваат опасностите, односно последиците и здравствени и законски од употребата на петарди. Им се укажува дека ова треба да се свати сериозно, бидејќи повредите по телото можат да бидат опасни. Они ова го рачунат као баук, а кој што може да се претвори во голема трагедија. Бидејќи секоја петарда може да доведе до, мислим, до уништување на дел од организам, без око дете да остане, без дел од рака, без прст, со изгоретини. И во раководствата на училиштата велат дека постојано ги контролираат учениците и им се укажува дека не смеат да употребуваат петарди. Педагошките мерки се знае за децата кои се: укор, па после писмена опомена, усмена опомена, писмена опомена, па и другите педагошки мерки. Во Тетовската полиција потсетуваат дека употребата и продажбата на пиротехнички средства е забранета. Деновиве најавуваат и зачестени контроли по улиците, но и казни за тезгаџиите кај кои ќе бидат пронајдени петарди или огномети.